Я сум Максимилиан Златковиќ. Јас сум Марио Стојановски. Јас сум Петар Марков. Јас сум Лазар Бојков и ние сме ученици од 6-то Г одделение. Здраво, јас сум Максимилиан Златковиќ. Во рамки на секцијата по информатика, покрај другите проекти, ние учевме и како да дизајнираме и креираме мобилна апликација. Најпрво, преку бојна идеја од нашата група, избравме тема за која ќе работиме апликацијата, а тоа е слънчевиот систем. Потоа, го смисливме изгледот на апликацијата, од колку екрани ќе се состои, како ќе бидат поврзани екраните и како ќе функционира апликацијата. За креирање на самата апликација го користевме веб-сајтот turnkable.com, каде што може да се програмираат мобилни апликации и на кои се применува едноставно програмирање. Ќе ви покажам како изгледа веб-сајтот. Тука се сите екрани на кои работевме. Вметнувавме текст и фотографии. Креиравме копчиња за навигација. Здраво, јас сум Петар Марков. За да може да ги поврзиме екраните и да функционираат копчињата, применивме и блоковно програмирање. Еве, ќе ви покажам како да се испрограмира кога ќе кликнеме на копчето да се отвори друг екран. Јас ќе ви покажам за овој првиот екран. Одиме на Blocks и тука го имаме испрограмирано првото копче. За кога ќе кликнеме на почни да се отвори Screen 2. Сега ќе ви покажам како работи апликацијата. Со сканирање на QR кодот истото може да се инсталира на телефонот и потоа да се користи. Нашата апликација е во фаза на тестирање и евентуално поправање. Во текот на месец септември QR кодот ќе биде достапен на веб-сајтот Научна информатика за инсталирање. Сега ќе ви покажам како работи. Кликаме на копчето почни и си бираме некоја планета. Еве на пример јас ќе земам Венера и имаме копче за назад. Можем и која сакаме.